Антонио Стоджевски во службата Затворска полиција и председател на Синдикалната организација на Затворска полиција и администрација при КПДМ Видиво. Сакам да кажам неколку збора за да ја запозна јавноста во какви услови работиме пред се Затворската полиција. Значи се соочуваме со изворено ниски плати. Се соочуваме со сати преку времени кои ги изработуваме, а не ни се плаќаат. Се соочуваме со тоа, ова го подкрепувам со тужбите, со преку 150 тужби од страна на нашите колеги, кои ги добиваат пред надлежните судови во државата, во кои се гледа дека нешто не е во ред со нашата плата. Се соочуваме со проблем со областувањата, не нарекуваат овластени службени лица, а немаме никакво властување. Се соочуваме со средства за работа, во случајот се соочуваме за имаме потреба од комбиња. Во моментот имаме, у ствари и више го нема, имаме само едно комбе на 2018 што и тоа више падна дефект, нали? И тоа не беше сервисирано. Униформа, па последните 10 години немаме добиено. Никаква. Се да кажам буквално се молиме кај колегите од МВР да ни дадат некој износа на кошула, панталони и нешто слично за да може да изгледаме пристојно. И предадовме до сите релевантни фактори во државата, значи нов предлог колективен договор до Министерството на правда, до Инициијата за изрешување санкции. Више му предадовме сега и на премиера, господин Назаев, му предадовме едно известување. И се надевам дека понешто ќе почне, ќе отпочне еден процес за решавање на нашиот статус, да знаеме еднашка што сме, да знаеме дали сме затворска полиција, да знаеме какви областувања имаме, носиме оружје, а ова е еден закон што го донесо, што е никакво за нас, кажува дека немаме право на тоа оружје, а работиме со посебна група на луѓе, така да што мислам дека крајно време е да се свати наша ситуација, нашиот проблем и да се отпочне со нивно решавање. Како председател на синдикатот исто кажал дека значи не е проблемот само кај нас, проблемот е во службата за ресурсизација, проблемот е во стопанските единици. Така да имам огромни проблеми и ќе повторно се ќе се надевам дека ќе мрднеме од мртва точка за да се ова почне решава на областна задача. Исто и за колегата мој потпредседател од синдикатот, значи кај нас колегите одат со 57 годишна возраст во пензија. Имаме бенефициран стаж како работените од МВР 12-15. Секако можат тие да одат со 40 години купен стаж во пензија. Ние со 45-6 години купен стаж и 57 годишна старост да оствариме право на пензија. Значи, наједноставната работа да се усогласиме и да се израмниме со законот на МВР и да се да ги срещат грота на овие проблеми што ги пишат нас. Благодарам.